Револтот го искажуваме заради катастрофалната состојба на стоматолошката фела на Македонија, чија што просечна плата изнесува 15.000 денари. Бараме да се отпочнат преговори со цел промена на подзаконските акти, уредбата за мрежата и усогласување на договорот со законските одредби на Законот за здравствено осигурување и Законот за здравствена заштита, со цел да се изнајдат решенија и за тековните проблеми на докторите по стоматологија од примарно и секундарно ниво, бараме одложување на потпишување на договорот, а континуитетот на работењето да се запази со потпишување на анекс на постојните договори со важност од 6 месеци. Во преговорите да учествуваат наши претставници кои долги години работат за изнаоѓање на решенијата на сите проблеми во кои се наоѓаме. Сакаме да се поистоветиме со општите матични доктори. Значи, многу луѓе мислат дека ние сме на исто ниво со нив, меѓутоа сме ние далеку од тоа. Ние сме на раб на егзистенција. Значи, многу малку фали да многу од нас, тука што сме собрани, ги затворат во секое време своите ординации. Значи, немаат доволно средства. Тука никој не е запознаен. Нашиот капитационен бод нема врска со капитациониот бод на општите доктори.